Хонда подготви интересен новитет за Индонезија и околните пазари. Замислен е како комбинација на кросовер и повеќенаменско возило и треба да го замени сегашниот БРВ. Затоа и исто како него има три реда со осум седишта, стуткани на должина од околу 4,5 метри. За сега сѐ уште се води како концепт, но извесно е дека скоро сѐ на него ќе остане исто и во серискиот модел. Линиите му се извлечени според најновата дизајн филозофија на марката, а внатрешноста е обликувана во модерен минималистички стил. Со оглед на пазарите на кои ќе се продава, опременоста не му е ниво на какво сме навикнале кај Хонда, а скоро сигурно нема да има ниту хибриден погон. Во спецификациите се споменуваат 1,5 литарски бензински и дизел агрегати со 121, односно 99 коњски сили. Тие ќе се пренесуваат само на предните тркала преку шестстепен мануелен или опционален ЦВТ менувач. Целосните детали за овој модел на Хонда се очекуваат во август, кога ќе се знае дали тој евентуално ќе има пазарна кариера и надвор од Азиско-пацифичкиот регион.